Здраво, драги пријатели. Здраво, здраво. Здраво, здраво. Што тоа низ воздухот летка? Здраво, здраво. Здраво. Ми се смачи. Motherfucker. Здраво, здраво, здраво. Здраво, драги пријатели. Здраво, драги пријатели. Are we going on? Yes, we are going on. Здраво, драги пријатели, познаници и непознаници. Се надевам дека оваа видео порака ве среќава во убаво здравје и во фино друштво. Независно дали е тоа некој ваш близок, партнер, роднина, куче, маче, книга, филм или што и да ве прави да се чувствувате убаво. Најмногу се надевам дека оваа порака ве среќава во радосно расположение, во мир со себе си и со другите. Неколку пати се прашував што да прочитам како порака. Најпрво сакав да отпеам некоја француска шансона. Juliette Gréco. Прво една, потоа и друга. Jacques Brel. Потоа помислив дека би било подобро да пеам македонска песна. Добро. Потоа прочитав едно поглавје од романот „Последното име на иднината“. Во трамвајот жените гледаа во средовечните мажи што мирисаа на строги парфеми. Потоа сакав една италијанска песна. Città scintillante gudumati. Од Фабрицио Де Андре. Потоа една италијанска песничка за деца. Ми се смачи веќе да читам. Што секако ќе излезе, ако не е веќе излезена, во „Чудна шума“, портал за детска литература. Но во рамките на овој саем на книга, онлајн саем на книга, организиран од Антолог, каде што е објавен и „Последното име на иднината“. На крај се решив да направам едно вакво видео кое што нема конкретна порака. Единствената порака е да ја задржиме радоста и грижата, грижа над сѐ. Но немаме време за ништо од тоа, навистина немаме време во глобала, а и во моментов немаме време, сега е 20 минути до 7. Речиси 7, ризикуваме да... Драги пријатели, познаници и непознаници, здраво, се надевам дека ова видео ве среќава во убаво расположение, во убаво друштво, независно дали е тоа ваш близок, книга, филм, музика, вашето милениче. Calugi lampa in terra e l'altro in mar. Ti t'à mie o spegio de